Υπότιτλοι AUTHORWAVE ήταν σίγουρα κοστέ, σώα σε φόρτο νόμο φόρτο, δεσπλή βίντεο, πόσε γλώβο ρεσταρ να σερβέρο με δόμπρε με Μακεδονία, New City, Roleplay Macedonia. Νάση вчера го поставив моето първо видео после Global Restart от цяло едно книги Жуан Касанто. Заплатихме 11 лева, какво ще можете да видите. Имаме изиграно 155 часови. Дечки, в ова видео, ако се слуша малко по-тихо, значи малко съм изнервиран. Поради това, що се случи ова. Значи ме тъпна за лидер тест и ме тъпна Жуан Бенвенто и Александър Кирензо, ме тъпна Жуан Бенвенто, Бобан. Значи како първо големо хвала до них, што ми дадоа шанса и што ме тъпна за лидер. Се надевам дека ќе добием уште една шанса и дека другата ќе ја изкористам по-добро. Значи јас сум трети ни што ме тъпна за лидер, значи тоа ми дава мотивација повеќе да рапам гейм и така натаму. Така да хвала им што ме тъпна за лидер. Значи се надевам дека ќе ми дадат уште една шанса, може би нема многу да добијам, но може би од другиот админтет ќе добијам, кој е таму Карло Телум следеше четврка, па сега петта, не знам. Мато за лагува. Поздрав до сите гемастери, поздрав до лидерите, до Андре и Рикард, поздрав до админите, МЦ на плата. Снимам кој сака пост, нека се тъпне. Ето така, нека се тъпне кој сака поздрав. Во видео немам шо нешто да правам. Поздрав од Вуди. Чарли Мусонда, поздрав до Чарли Мусонда. Поздрав до Ансел и Наме. Поздрав. Така, поздрав до них, што се стъпна. Първи ранг сум. Не играм јас за ранкови. Сирра, па Мендија. Интересно ми е. Ево, Куадро Санчес, Матеј. Се взема гъма за вчера, мислам дека. Поздрав уште еднаш до него. Леля Малагува. Пал уште еднаш на шансата за лидер, што ме тъпна Бобан и Александар. Пала им. Огромно има пала за них. Се надевам дека уште една шанса ќе ми дадат. Бобан може би не, ама Александар и другиот петка што ќе дое, мислам, сакам да ми дадат уште една шанса. И таа шанса се надевам дека нема да пропуштам на глуп начин како што ја пропуштив на овој. Нема врска, да не кажам се зашо паднав на тест, заради глупост. Значи јас се седа вчера, NBA, се седам NBA и само одеднаш гијам игра, администратор, гемастер, Жуан Бенвенуто, ве телепортираше до него. Значи, 12 сат беше, ноѓеска, по полноќ, нозе ми се треса и тоа е, трема, едно друго. Али нема врска, јас сум среќен и шо ме тъпна. Среќен шо ме тъпна. Фала до... едно огромно фала до нив. И тоа е, дечки, се за ова видео. Доколку ви се допадна, оставете лайк, шер и субскрайб. Ние ќе се видиме во наредно видео со Full Roleplay. Peace out!